Заклучуците за проширувањето со промените кои ги бараше официјална Софија денеска и официјално се потврдени во Брисел од Комитетот на постојани представници. Како што пренесува МИА, прифатени се бугарските барања во однос на погрешното толкување на историјата и употребата на долгото име на државава. Ова се смета за успех на германското председателство кое ризикуваше да остане без никаков документ за проширувањето. Но сепак важно е да се напомене дека овој чекор не представува откочување на преговарачката рамка за Македонија и старт на преговори со Унијата. Советот подсетува на преспанскиот договор помеѓу Република Македонија и Грција и договорот за пријателство, добрососедство и соработка помеѓу Република Македонија и Бугарија и ја нагласува важноста на нивната постојана имплементација. Овие два крупни чекора би требало да им стават ефективен крај на сите барања засновани на погрешното толкување на историјата, стои во преамбулата на усвоените заклучоци на Европската Унија. Историските спорови беа наведени како една од главните причини за бугарското вето, откако мешовитата комисија не успеа да направи исчекор. Вината за ова Софија ја гледа во според нив инертноста на македонскиот дел од комисијата. Регреса почна да се забелязва след февруари 2019 година, пролетта на 2019 година, която вече беше изпълнен от наша страна един важен ангажимент по този договор, а именно България каза да на членството на Скопие в НАТО. Тук българския парламент беше един от първите, който ратифицира членството на Република Северна Македония в НАТО. Значи ние им даваме зелена светлина. Имаха вече да, зелена светлина и някъде от април и лятото на 2019 година започнаха да се променя така климата, включително и при нас в комисията, и след това вече процесите се развиха. Председателот на македонската страна на комисијата Драги Ѓорѓиев пак во интервју за Дојче Веле повторува дека покрене согласувањата со одредени историски личности, камен на сопнување било употребата на предавката македонски и селективната примена од бугарските членови на комисијата на договорот од Преспа и декларацијата со Бугарија од 1999 година. За жал, синтагмата заедничка историја, која не е дефинирана во самиот договор, се претвори во една од главните пречки во работата на комисијата. Пред се, поради едностраното толкување дека всушност таа означува историја на еден народ, односно на бугарскиот, започнувајќи од 9-тиот век, па се до 1944 година. Се разбира, таквото толкување е неодржливо и неприфатливо. Освен преговорите за членство на Македонија во Европската Унија, Бугарија го блокира и подпишувањето на договорот за Фронтекс. Единствена пречка според пораките од Брисел е референцата македонски јазик.